просиш, то просто за ним на то спасение, помолитви тебе, Пресвятата наша, Владичица Богородица, Сведева Маре, на Свети Климент Охридски, на Свети Пантелемон, чи спомен празнувам и сите Твои свети, зашто Ти си кој благословуваше, светува се Христе Боже, наше Тебе слава Ти вознесуваме, но Ца и Син и Светио Дух, сега и секогаш и во веки векови. Прати се штеби, на местото жете ли сме кака главата в Светиот Твој Дух, името на Отца, амин и Синот, амин и Светиот Дух, се ни се, когаш и увек и век Бог. Големо името на Света Троица, Пресвета Богородице, помагај нас. Големо името на Света Троица, Пресвета Богородице, помагај нас. Големо името на Света Троица, Пресвета Богородице, помагај нас. Помилуј Боже, поред Твојата голема милост се молиме, чуј ни помилуј. Уште се молиме за здравјето, спасението на чиста ми.
pozdrav od mene Tuše i od Adult Event. Imam jedno saopštenje da ju pročitam, tuka. Koje veli vaka. Blagovestivi hristijani i hristijanki, vi izvestuvame po povod golemiot hristijanski praznik Sveti Pantelemon da pristapite kon pomoš so donaciji za podrška na manastir, na manastirskata organizacija. Ve molime vašio dobrovoljen prilog Значи, вашиот доволен прилог, ќе ви биде во прилог, а вас, Свети Пантелемон и Бог ќе ви даде многу здравје, успех и долг живот. Господ Бог со вас и да ги оставите сите донации кај Ивона, кај свеките во храмот. Значи, ова е сообщението. Уште еднаш поздрав од мене, Адути, одиме вечер во Света Убава, забава. Сега да наздравиме, љубов кој е?
Sretijeno sa mene, žena mi si Magdalene, očekovi čeka bara, da si najde nešto bara. Sretijeno sa mene, žena mi si Magdalene, očekovi čeka bara, da si najde nešto bara. Nemoj da me prašuvaš, da mi mi se parite, ako i ti ne znaješ, prašaj i svirađe. Naša ta sveta kuhnja, naše dognište, tu ga si bebe se.
za tebe i da sve što si ubram, ako mi svoj, ja, ja, ja.